crêpoucherie. Je sais. Mais c'est comme ça, la révolution. Hein? Bilo, това е ветрометина. Никога ще не знаеш откъде ке те подуе ветърът. Има един принцип. Принцип нема. Има само прилагодуване. Како би се регрутирал од една таква дебатна заедница лидер? Како би го профилирале? Како психолошки статус, како карактерен импулс и така натаму? Човек со голема интроспекција, што нема проблеми со тишина, со емпатија и пристапен. Тие ми се четири асоциации први што ми доаѓаат. На некој начин, јас еве живеам во Америка 2 години, знам дека кога времето кога беше Клинтон и кога беше Буш председател, знам како луѓето реагираа на Клинтон. Со бил со негој во соба, во иста просторија, знам која е таа енергија кога таков лик ке влезе, тоа нема врска каде си бил школуван и колку си моќен. Едноставно таа пристапност, таа моќ да се на флексибилност на размислување. Е, бате живота, не си спремен да умреш за него. Добра веч. Дали Македонија, на Македонија и е до Балчек? И дали политичкиот живот е во таа фаза? Кикеновски. Ако е до Балчак, може би ќе се помиревме некој. Меѓутоа, мислам дека е многу подлабоко отиде на целокупната оваа работа и очигледно сега се наоѓаме пред една финална разврска на целокупната оваа состојба и само Господ знае како ќе заврши се ова, целокупната оваа ситуација. Петровски, дали сме во фаза на собствено државотворно и политичко фаталистичко однесување? Ја не мислам дека сме до Балчак. Јас ја гледам ситуацијата скоро како редовна, меѓутоа опозицијата немајќи што да прави, ги води работите кон конфликт. Конфликт што ќе заврши со македонско-македонски судир, во кој албанците се гледаат сери, тоа го прашав во првата емисија, или, како што велите, билали режимот заминува? И што сега? Треба да кажем дали ќе замине или не? Добро, не сум го прашал сега Нострадамус точно да ми каже кога ќе замине, но практично сите индикации, значи сите компоненти укажуваат на тоа дека дефинитивно значи режимот пропаѓа. Значи не е можно повеќе да се тероризира во ваков обем и политиката и правото, на секаде за вакви, бар до сега објавени значи дела или снимки покажуваат дека се работи за тешки кривични дела. Значи тоа се едно дали некого може да убивате, да вршите геноцид, да пљачкате банки, значи прекршувате закон. И тоа е прекршување на закон. Значи ако се смета дека преосечно за секое прислушкување 3 години се иде у затвор, значи ако сте прислушкуваш 20.000 луѓе, значи 60.000 години некој треба да лежи у затвор. Петровски? Не сложувам, импровизираме. Прво и основно не е докажано кој е прислушувал. Индикациите водат према странска држава. Зае вчера тој го призна дека работеле со Верушевски во соработка со странска држава и она што го рече за писмото што призна дека е автентично, мене ми личи како план за извлекување по завршена меѓудржавна работа. Така што мислам дека е рано да кажеме дека станува збор за режим, од проста причина што пред 9-10 месеци имавме избори чисти. И сега некој ќе ги спори изборите. Меѓутоа бевме бележени по да, бе, по барање како пари да извини. А како што? Имавме ли сите белешка на палците? Тоа беше мерка од СДСМ. Можеше ли некој да гласа по два пати? Ако има два пати, и две лични карти. И два палци на десната рака. Значи, изборите беа чисти по сите прописи. А тоа што некој не може да ги прифати, резултира со што сега го имаме. Односно, не ми се чини дека водење на конфликт надворни институции. Дека одите на периферија, дека е важно кој прислушкува, нели, дали е странска служба или верушка. Важно е, точно. Одошто, одошто. Не е периферија. Тоа е, зошто е прислушкувано? Точно. Имаме ли ние доказ зошто е прислушкувано? Имаме ли налози? Значи, некој вади транскрипти, а разговори може, како што знаете, секој да направи, веќе денеска со ова ниво на технологија. Ние имаме транскрипти, немаме наредби. Нигде не видовме документ да извади Заев кој ги наредил прислушувањата. Кичановски? Ова што се случува, чинот на прислушување, за мене е еден најтежок досега
и би рекол најгруп, да не е употребен подрек збор, дури и монструозен обид на загрозување на правата на граѓаните на Република Македонија, преценели правото на слободна комуникација, понатаму правото на приватност и сите останати други права. Значи, во овој момент е второстепено кое е тој што прислушува според мене. Меѓутоа, мене ми е поентата зошто е дозволено. Ако некоја прислушувала странска служба, очигледно тоа докажува дека нашиот систем не функционирал сиве овие години. Ако пак се прислушувало однатре, како што сите нели индиции говорат, тогаш укажува дека ние имаме во сиве овие години изградил еден паралелен систем, односно некој си дозволил во оваа држава без посебни, без давање на налог од страна на јавниот обвинител, без употреба на посебни истражни мерки, да прислушува и илјадници граѓани во Република Македонија. Дали мислите дека имаме некаков имунолошки граѓански систем во кој фазата на прислушување поминавме со Црвенковски, па се предизвика политичка криза и дека сценариото се повторува како фарса. Била ли? Ја ќе ве надополнам, бидејќи не е овај прв случај во Република Македонија. Меѓутоа, само мислам дека големото уво доби завршница каква таква, еве шпион е во фаза нели на завршување, меѓутоа ние во минатото го имавме Синатица, Шаклев, Дувло и така натаму, кои што беа и ден денеска се затворени во фиоките, некаде во некоја фиока на обвинителство и така натаму. Значи, ова не смее да остане несанкционирано. Конечно, на површина мора да произлезе, да односно сите граѓани на Република Македонија да го видат, да видат кој е тој што прислушкувал и кои се мотивите во оваа држава да сите, односно голем број на граѓани бидеме прислушувани. Очигледно сите индиции укажуваат дека се прислушувале политичките неистомисленици, се прислушувале своите сопартици, меѓутоа се прислушувале и голем број на бизнис, на бизнисмени, сето тоа најверојатно за реализација на своји собствени лични политички амбиции или цели, меѓутоа нема да ме зачуди ако излезе на површина и за собствени бизнис интерес. Прво е, никакво оправдување не е тоа дека некој направил нешто претходно, за да ве оправдува вас да истото дело го правите. Значи, по логиката, ако некој вршил убиство, не значи дека вие имате право исто да го направите. Или ако гледамо демократски аспект, значи ако некој падна од свое време во едно сосема друго време и други околности, ние сме членка, значи статус кандидат на држава која заправо го прокоскавме до крајот, а правиме такви дела, значи ни во сон не може да спореди тоа. Ја мислам дека кога ќе падне овој режим, ќе увидиме дека ние имаме сериозно, не со диктатура, туку за персонизација на државата, приватизација на државата, погрешно што цело време новинарите кажуваат партизација на судството, на обвинителството, на институциите, на медиумите. Не е таа. Персонализација се гледа и по преслушкувањето. Значи, двајца луѓе се клучни. И парламентот е нивен, и владата е нивна. Нели гледаме? Значи, како овци, извини, ги терат, ако можем да гласат нешто... Да се работи за култни или сознавање на амбиент на култ на личноста на место персонализација? Не, тоа е култ, тоа си е друго. Добро, Петровски. Очигледно сме на различни позиции. За тоа сме тука. Така. Тоа прилично различни позиции. Инаку и самиот сум следен и прислушуван. Добро знаете дека... Да, па ја донесов малку за илустрација за да направиме разлика, бидејќи еве го досието на ВМРО пред мене. Малко е познато дека врз основа на досие јас поднесов барање до комисија за лустрација и 18 полициски чиновници и два министри од времето на СДСМ за внатрешни работи се лустрирани. Што сакам да кажам? Овде има документи. Значи, може да се види кој нарачал прислушување. А вие имате, од друга страна, денешниот случај, господин Заев излегува вика 20.000. Може таа бројка паушална, може требаше да каже 200.000. Што сакам да кажам со ова? Тој од понеделник до сега порекна и за Верушевски дека се знаеле, и за писмото дека е автентично, и за соработка со странска држава. Кој може да ми потврди, извинете, да завршам ученицата, дека станува збор за 20.000 луѓе реално, и кој може да ми покаже од нивна страна еден документ, ама не транскрипт, пошто транскрипти може секој да направи. Само една работа, на Заев... За злоупотреба на служба мора да има документ. Добро, има една работа.
Ја извлековте поентата што ме поставува улога на контрапрашање. Да. Врз основа на овие документи е почнат процес на лустрација и тој да. Трае. Да. Ако се докаже дека вакво масовно прислушување, дали сме во фаза во кој политичката елита сега која дала налог за прислушување ќе бидат лустрирани? Апсолутно, ако се докаже дека некој учествувал процес од ваков обем и ќе биде лустриран. А што правиме ако се докаже дека од Грција доаѓаат или од некоја друга држава налозите? Дали сме повторно со сценарио на внатрешна ситуација во која странците прават заговор? Не, гледате сега. Гледате сега, Заев признава дека еден амбасадор, еве јавно прашам кој е тој амбасадор и премиер од соседна, односно странска држава, му помагал во планот за извлекување на Верушевски. Значи, зошто Верушевски би бегал ако некои работи ги правила сегашнава инфраструктура? Од каде знаеме дека некој од надвор не им ветил план за извлекување од државата, откако ќе завршат да ги извадат некои разговори? Не би ли амбасадор, уште поделикатен лапсус прави, дека е работено на дозвола за Верушевски од сестринска партија која има премиер, што е за според мене дипломатски парек. А што ќе прави Верушевски? Билали. Зашо? Зашто сакате? Му кажете. Јас мислам дека ќе ги лустрираме или Груевски и Мијалков? Не, прашање дали ќе се лустрираме. Прашање дали ќе завршат во затвор. Нели случајот Вотергейт, значи претседателот Джонсон, Никсон, требаше да отиде у затвор, но Форд, значи неговиот наследник, практично го аболирал. Поинако ќе заврши многу, многу лошо. Имаме и две многу чувствителни прислушкувања, дури и шефот на тајната полиција на Франјо Туджман, исто прислушкувал двајца обвинител. И тој Туджман што бил диктатор, и така го сметаме, го разрешил од морални причини, иако самиот му дал задача. Потоа Туджман умрел и тој се спасил, треба да завршил у затвор. Или третот, например, случајот со Камерун, британскиот премиер, нели првиот негов советник, прислушкувал во соработка со еден весник, потоа весникот исчезна. Завршил затвор. Да, завршил затвор. И тоа не кажувам, значи да завршил затвор. Не се работи за лустрација. Се работи за тешко кривично дело кај што треба се лежи у затвор. Поштувани гледачи, ова е Телма, следите топ тема. Мои вечерашни гости се Јове Кекеновски и Месил Бирали, универзитетски професори, доктор Филип Петровски. Останете и натаму со едно многу индикативно прашање, а тоа е дали ќе дојде до расслојување на партискиот врв на ВМРО-ДПМН покрај овие интригантни снимени телефонски разговори. Тато вели дека треба да се грижиме за природата. Ако во дизелот додаваме само 6% биодизел, добиваме гориво подобро за моторот и подобро за природата. 94% кристално чист ултрадизел, плюс 6% премиум биокомпонента. Подобро подмачкување, зголемена моќност, намалена емисија на штетни гасови. Новиот ултрадизел биоджет. Подобар за моторот, подобар за природата. Само на бензинските на Макпетрол. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачината со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалоид, Скопје. 7 Days Double. Вкусот е во миксот. I'm a fireball. Seven Days Double. Вкусот е во миксот. Книгата секоја чита на свој начин. Претворете а својата сметка за електрична енергија во нови раскази. Регистрирајте се на e-фактура и помогнете во создавањето нови книги. Дознајте повеќе за целиот проект на раскази.мк. Евана, секогаш тука за вас. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината.
Transmet. Очигледно дека ова прашање кое е индикативно за вас. Младиот Филип Петровски, заедно со таа млада бунтовна гарнитура Милошовски, Ѓорчев и така натаму, ја има поддршката. И на медиумите, и на луѓето во протесто што ги изведувате, без оглед каква беше идеолошката матрица. Денеска ми се чини дека правите резерва. Малку поддршка, ама се сомневате дека не е тоа индицирано од Заев. Зашто мислите? За студентите? За студентите, за пленарите. За сите студенти гледам со симпатија. Мислам, можете да видите како го прате в прилогот. Јас мислам дека сите студенти треба да бидат обштествено свесни и обштествено активни. Добро е да прашања кои што ги тангираат, ги постават отворено јавно и да се борат за нив. Меѓутоа, во одредени моменти треба и да се надат дискутират, како што сега се најавува дека ќе се менја законот, односно ќе се прифатат одредени работи кои што они мислат дека се треба да бидат вградени. Така како што да дискутираат кога ги игнорираше министерот па и премиерот. Па беа кај премиерот. Беа кај премиерот. И излегува задоволни бидејќи се договорија. Со двајца представници кои не кажале ништо на премиерската средба. Не е дебата. Но дадоа изјава после тоа дека прифатиле таму нешто да се менјава. Значи во секој случај, они веројатно ќе продолжат бидејќи тоа е таа младост, енергија и така натака, и нека продолжат, но треба да постигнат нешто со разговори. И мислам дека тие разговори се отворени. И мислам дека ќе постигнат нешто. Ако правам... Но да барат, да не полагат и да не се проверува знање, и тоа е малку индикативно. Добро, не правиме. Очигледно ја перцепирам и за сценот на политиката. Така. После вашите протести, ВМРО дојде на власт. Дали ова индикација на тезата на Билали дека паѓа режимот и дека студентите го чувствуваат билото на можноста од промени? Благодарам ако мислите дека студентските протести 97 година доведува до паѓањето на Црвенковски. Верувам дека има нешто во тоа, историјата ќе покаже. Меѓутоа мислам дека денеска е сосема поинаква ситуацијата. Оти тогаш ние имавме политичко прашање многу сериозно, кое што подоцна се ни се испостави како сметка во 2001 во војна. Да не бидам, а сега е да не бидам злонамерен дека после тоа сите гласавте и сте коалицијни партнери со тие за кои намногу фрлате јајца. Јасне. Билали? Ја мислам дека студентите го чувствуваат тоа и се уморни од тоа некој да ги третира како неинтелигентни существа, значи некој 15 пати да го смени законот и потоа пак да се жали дека нешто не чини да ги обвини професорите и студентите, тоа е надворот умор. Целта на тие промени и последните на Груевски и компанијата околу него беше значи да воспостави контрола на секоја личност, на секоја индивидуа, психолошка зависност, за да може да контролирате цело време него. Тоа е секоја диктатура го прави. И тој го прави. Вие, да сакаше, например, Груевски да направи квалитетно високо образование, многу лесно. Само ќе ги подигаш стандардите кај што примаш на државна администрација наместо списоци партиски, квалитети, квалитетни, значи критериуми сериозни, ќе видиш дека постоматизм, само уште малку. Значи, ово што се случува сега, конечно не се однесува само на прашање на екстерното тестирање и автономија на университетот. Ја мислам дека младите, тоа што вие го кажувате, го чувствуваат пулсот за потребата на промени. И тие промени ќе се случат. Па знаете што, јас имам став дека сето ова што се случува всушност е заслуга на студентите, на директен и на индиректен начин, бидејќи долго време во Република Македонија јавноста беше зачмаена, односно
bombardirana postojano su oni provladeni medijumi koji što znajeme kako informira i što informira. I na neki način to masovno, to je masovan protest koji što ga napravija, dovede u situacija da aktualna ta vlast je fati malku panike i napravi čekori koji što uopšto jedan zdravo razumen čovjek ne bi ga napravil. Ne možete vi preko noć da nosite zakoni onaka kako što ih zamislite u svoj kabinet, pritom ne vodajući smetka za realnost od jedna strana, a od druga strana pa posle samo nekoliko nedeli, vednaš istite tije da gi koregirate gledajući opasnost. Da li je to politička demagogija, bidiki posle ignorantskijot odnos kon honoracite, kon sindikalcite, kon studentite, onda se pravi presmrt. Pa... Da li je to taktika, što je inako prepoznatljiva metodologija na tehnokratsko ovladenje na Gruevski, ili je suzdavanje na klima vo koja sepak premijer od rješava problemite? Pa to je jedan, za mene, politički voluntarizam koji što ne najde na plodna počva u Republika Makedonija, posebno u ovaj moment. I mislim deka na neki način, otkako beja uvideni greškite, deka to ne vroduva su plod, tuko naprotiv, gi iritira sve poveće i poveće i to sve poveće i različni kategorije nagrađeni u Republika Makedonija. I od tomu se obidova su jedna politička manipulacija da se napravi čekor nazad. Čekor nazad koji što očigledno ušte poveće gi iritira i svega imame to što ne se slučiva sa studentite. Pretpostavljam, danes ga imate i mašino vozačite, deli, utre ga imate povtorno honorarcite i od den na den nekako... Ona skučenost koja imaše kaj građanite, onaj straf, mislim neka poleka splasnuva, odnosno se ohrabruva sve poveći poveći. Petrovski? I kako mi na vremeto mislim neka vo se po golema zamka će vlegova aktuelnata vlast i na neki način se po golemi greški će pravi. Petrovski? Pak ne se složuvame. Mislim neka je politička doblest koja će se napravi određeno rešenje koje što... по ревизија и по укажување и по одредени понатамошни анализи се утврдува дека може да биде нефункционално или проблематично да се ревидира. Не е прв пат да го прави една власт. Што во рокот од месец дена? Значи, да гледате, имаше проблеми со хонорарците и реално се појавија проблеми како ќе се исплаќа те какви ќе бидат упаствата и така натаму. Реагираше бизнис заедницата. И они реагираа да го поправат тоа. Зошто гледате проблем во нешто што се исправа? Не, видете. Ај малку, мораме да видиме објективни, без разлика. Значи, вие не можете да носите закони за еднократна употреба, односно од денеска за утре да важат закони. Во правото законите мора да имаат одреден век на трајање, односно одреден рок на трајање. Не значи дека треба да имате нестабилен правен систем. Меѓутоа, кога имате стабилен правен систем, не можете вие да правите импровизација онаму каде што најмалку ја знаете, односно не ја познавате работата, за да задоволите одредени суети или каприци. Како тоа одеднаш преку ноќ се сети некој дека еве не функционира законот. Кога целокупната фела, најголем дел од фелата, професорската фела во Република Македонија, укажуваше. Јас бев меѓу првите кои што укажав на слабостите, дури имав еден научен труд кој го презентирав, па реков дека се потребни одредени мерки кои што ги наведов во тоа нова образовна, нели, висока образовна политика 2015-2025 година. Па имавме укажување од луѓе кои што целиот живот се во науката. Никој не рече дека не сме против подигање на квалитетот на образованието, меѓутоа не на таков начин кој што не може да го имплементирате вие. Тоа е добро да и што се случи сега. Исто сега е како... што се случи. А зошто имаше потреба? Не, зошто имаше потреба со тоа? Се... Видете, за мене беше навистина. Господин Кекеновски се разговараше со академската заедница и со студентите и ќе продолжат да разговарат. Се што сакате вие да ви кажам ја? Дека дојдовме у ситуација железничарите се побуниле, студентите се побуниле, тоа го диригира Сорос и ајде сега ќе правиме предвремени избори, зашто тоа го сака македонска. Очекате малку. Овие простори веќе Сорос. Дозволете, па точно е. Затоа што информациите кои што се диригират, доаѓат од еден центар. А тој центар ги прави овие групации незадоволни, ги истакнува незадоволствата у прв план. Петровски, само еден момент, Петровски, има една работа која на почетокот ја кажавте... Ја го спорам, ја го кажам мојот став, така? На почетокот спомнавте дека разузнавачките служби, Грција и така натаму. Меѓутоа има еден парадокс во кој реакцијата на премиерот слуша ехо. Ако се грците за тоа, нели? Што значи имаат непријателски однос кон власта. Гестот на Груевски, во кој му врти на Ципрас, освен честитката, и му вика
Добар ден, па ајде да разговараме. Не знам дали разговарале за името. Е, државнички чин, меѓутоа, како тоа кореспондира со Ципрас и со една непријателска Грција? Во која ни мести тука сега, државен удар. А чекайте малку, што мислите вие, дека Грција е пријател на Македонија? Не викам. Не, извинете. Вие мислите дека Грција не е крвник на Македонија од политичка перспектива, што не држи надвор од НАТО и од ЕУ, што ни го уништува идентитетот, што не ни го признава името, што ни го смени на сила знамето. Што сакате да ви кажам? Нешто ново за Грција? Има ли Грција нов став со Ципрас и новата влада на Ципрас со екстремната десница? Нема нов став. Меѓутоа, нашиот премиер има државничка обврска да почне разговори. И тоа е едно сосема поинаково. Знаете што, меѓународната политика се води со дух на следење на процесите. Ексклузивитетот паѓа во вода. Погледайте Путин и Порошенко. Прифатија модерација на меѓународен план. На Меркел и на Оланд, се разбира. Ние сме мала држава. Утре за утре, и не сум сигурен, но де го слушам и овај Кекеновски, читам дека американците и германците се уште немаат свој фаворит, ама дека се инволвирани во можно решавање на ситуацијата. Дали, сега доаѓам до клучното прашање, одеднаш излегоа Ахмети и Тачи, нели? Не ние да си ги решаваме проблемите, повторно некои меѓународни модератори и странци да ни дојдат. Дали во фаза во која го поминавме политичкиот и транзицијскиот пубертет, повторно ни требаат медиатори за да се разбереме? Прво да се навратам на претходното прашање, потоа многу кратко ти одговарам на ово прашање. Значи, прво, како ќе го третираме, зашто ќе го сметаме човекот кој гради една куќа и за месец дена вели дека не чини куќа, ќе ја уривам, ќе направам друга. Значи се донесува закони, тоа што спомнавме. И за месец дена велиме, кажуваме дека не чинат. Значи практика да ги демантира. Значи тука опрашање или дека немате сериозна екипа, туку имате група на неписмени кои работат околу вас, или волонтаризам, или лични авторитаризам, за да стварате посебни односи кон луѓето, кон професорите, кон студенти, така да. Тоа е во однос на првото прашање. Во однос на второто прашање. Јас господинот Амети го чув, посебно ми беше симпатична изјавата негова, дека ние ги гледаме работи со ладна глава. И јас не знам што треба да се случи за нивите глави да се ожешат. И свано, после таква аварија, драстично прекршување на закони, кога се навлегува на интимност, на приватност на луѓето, и пак ние гледаме со ладна глава. Ја разбирам дека со ладни глави се гледат ако спонтани конфликти меѓу разни заедници, верски или етнички, тука е прашање културата, нивото, и тука мора да ги почитуваме тие култури и нивото. Ама дали, но, да, но, дали тактизира Ахмети и заедно? Не, пред да го кажам тоа. Но, кога државна институција, која е надлежна да го спроведува законот, да биде чувар на законот, го драстично го прекршува закон, ние уште вараме ладни глави. Тоа е надвор од секоја логија, надвор од секоја... Ама има една индикативна ситуација. Често пати и Бранко, па и Црвенковски, и господин Заев се обидуваат да одиграат карта на Ахмети, да излезе и да дојдат на власт, да падне владата. Сега, во објавувањето на делот прислушкуваните разговори, има малку дух на тактизирање. Да не ги чепкаме албанците, оти може да не бидат партнери. Не ви се чини дека е тоа исто така една политичка лукративност? Прво, да. во политиката се е можно и тоа е можно, и не навлегувам на тоа дали тоа е така. А тоа е оправдано зашто Заев го прави така? Значи, ова е оправдано тактизирањето кон албанците зашто Заев го прави така? Или на нив ќе им ги даде под маса папките? Ја мислам дека најголема грешка ќе прави Заев ако направи дистинција. Значи, албанскиот дел да се поштеди. Он ја најави дистинкцијата вчера. Тој кажа многу јасно дека никого нема да поштеди, и лично јас ќе бидам прв критичар ако некого поштеди. Без оглед на тоа дали се работи за македонец или албанец или турчин, не знам кога. Знаете што, мислам дека во оваа ситуација повеќе од јасно е и точно е вашата констатација дека тактизира Заев во една ваква ситуација, под наводници, демек ќе се заостале меѓуетничките односи. Меѓутоа, мислам дека албанската интелигенција
еве и новата политичка партија БЕСА, секој граѓанин во оваа држава сака да знае што правил неговиот политичар. Ако правил криминални дела и тој сака да ги види што е тоа што направил. Ако ставил да, ако крадел сигурно сака да дознае зошто кај се тие пари. Епо тоа и оттаму јас не се, не. Погрешна е тезата да се мисли да ги поштеди моте ќе ги заоштрите. Па знаеше на карта на тактизирање, меѓутоа може би не знаат. Еве многу заинтересирани да дознат што сработели и работели ни ви престани. И треба. Не мисли, и Заев треба да го охрабриме ние да ги изнесе напротив, на албанците. Меѓуетнички односи зашто ако се скрива. Па видете, меѓуетничките односи ако се маскираат работ. Како кога имаме исти проблеми еве во делот на образованието, како ја одговарате на клучното прашање? Кажете да не го разбрав. Не, не сте го поставили. Може сум глупа, ама мислам дека сум професионалец. Ме прашувам директно. Дали Заев и во јавните настапи, и во јавната промоција на тајните снимки тактизира со албанскиот фактор? Не знам. Реков, јас реков да. Ако не знаете. Јас реков да. Ако не знаете кога сте аналитичар, кој му... Јас реков да, во првиот момент да. Прво ме прашувате нешто кога практично е излезен само 10% од тоа што им треба да излезе. Да почекаме што ќе излезе понатаму, значи, за да може да го сатираме. Не верувам на тезата дека... Да нешто кое можам само да предпоставам. Не верувам на тезата што ја пишувате дека за 2 до 3 месеца ќе падне режимот. Ако немате информации. Врз основа на што формирате јавно мислење? Тоа е веќе друго прашање. Вие прашувате нешто за однос на да се поштеди еден субјект. Тоа е повеќе желба. Значи, господин Човонски, тоа е повеќе желба. Чекай, тоа тактизирање беше уште... Може ли да се... Јас и пред да влеземе тука, може ли да се случи? Јако зборевме по инаку. Тоа тактизирање кај Заев ги имаме... Ама не е ни најмал проблем да си ги кажете желбите. Не. И борете... Билјаните, може ли мога да се... Чекай, да го чуеме Петровски, пак ќе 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 Не, пред да, пошто ми вели за желбите. Мојата желба, ама ич не е да падне груес. Значи, не, мојата желба е ич, нула да падне груес. Пошто дури не размислувам јас за Груевски. Како таков, оти тој е несреќен на Република Македонија, а и вие што го поддржувате и се така се несреќ. Но чекайте, ако малко, како не го оспорувате режим. Ама како го оспорувате вие стават на 500.000 луѓе пред 9 месеци? Па гласале луѓе за партијата. Некој од бомбите, знаете што, господин Билјани, ќе ви покаже дека 200.000 ВМРО е столб на оваа држава. И без ВМРО Македонија ќе биде многу послаба. Затоа работа со Франците... 10 години дупло задолжи државата и дупло посиромашна. Да докажам реченица. Не може да влезат во држава. Значи, не може ки да... Можна срамота сега да ја кажем во мора. Бивали и ме мола. Може ли сега да ја кажем реченица? Ама гледај око економите... Ајде, по-возрастен сте, нема да ве прекинува. Не е проблем. Ама гледај, немој да го фалиш во мора, тоа е оти срамота, тоа е брука. 12 години на власт, ние сме 20 години на назад. 9 години, добро. Може ли да се завршим реченица? Немој со таква да ни прави будали. Добро, ама сега ние сме ги имали овие спорови 98-2001 во парламент, се разбира, на различни идеологии припаѓаме. ВМРО е столб на оваа држава, јас тоа го мислам и сега и од дете. И нема да го сменам тоа мислење. Сакате да гледаме политички, сакате да гледаме историски. Не можејќи да влезат у тој столб, бидејќи столбот доби 500.000 гласови на последниве избори, они барат да влезат кај послаби ликови како што е Заев. И тоа е многу просто. Зашто само на тој начин може да се смени името и да го снема македонскиот идентитет. Толку е проста анализата. Другото све е одење од ваму до наму. Ај вака само да се надоврзам, па потоа. Не, а 5 милијарди долари што исчезна, извини, што исчезна, констатирано две релевантни американски организации за 10 години. А кај да се замениме да водиш, емисија место? Не, само да прашам. У друга ситуација биде да не си албанец ме ти избрчал, зашто ми го взимаш за најат. Добре, јас не имам поради тоа ли има предност. Јас апсолутно сум согласен дека ВМРО е столбот на оваа држава, било и ќе биде и понатаму. Меѓутоа, сигурно дека ние како ВМРОвци, како луѓе кои што сме учествувале во создавање и обстојување на таа партија, мораме да бидеме објективни и да ги критикуваме сите оние действија, сите оние постапки кои што и настетуваат на штетата на угледот пред се на државата, а потоа на партијата. Може после да се надоврземе. Меѓутоа, кога говориме за тактизирање на Заев, јас бев меѓу првите кои што јавно го повика да не тактизира, односно сите нас да не држи во заложници, тој, ако се сеќавате, многу добро кажа, ќе ги пореметиме меѓуетничките односи.
Зошто би ги пореметиле меѓуетничките односи ако кажеме ако се работи за криминал? Ако се работи за криминал. Кој е тој албанец што ќе го подржи некој што крадел, а бил во власта, преку ноќ станал богаташ и за да ги ние меѓу себе ги заостриме односите. Тоа е едната работа. Второ е она што кажа ќе се срамат, ќе се срамиме ние во Македонија, ќе ја наведнеме главата. Јас како патриот, како член на ВМРО да помане, апсолутно не чувствувам потреба да наведнувам главата ради тоа што доколку некој друг правел вакви криминални дела или било што. Напротив, ќе бидам првиот и сум првиот кој што ги осудува сите тие. Секој оној кој што го поматил угледот на партијата, угледот на државата, ние како ВМРовци, како вистински, искрени македонци, патриоти, мораме да го осудиме како граѓани на Република Македонија, па дури и да се работи за собствениот брат, собствениот татко. Од друга страна, сигурно дека ќе бидеме првите и сме првите кои што ќе го осудиме секој обид на мала врата да се дојде на власт со изфабрикувани средства, методи, техники и што и се друго што му стои на располагање. И оттаму ние се залагаме што побрзо да излезе се на виделена, да видиме и едноставно сите оние кои што си ја сакаме државата, кои што си ја сакаме партијата, да излеземе и на некој начин ние како граѓани да го донесеме нашиот став. Кичиновски, малку да земете здив. Малку поемотивно говорам. Ама прашањето е многу конкретно и директно. Најостар критично сте на ВМРО, ама знам дека се да само никош нема да бидете. Прашањето е, дали во актуелното ВМРО се развива творечка дискусија на која на лидерот на Груевски му се соопствуват реалните состојби на терен дека има незадоволство меѓу студенти, има незадоволство, или се прави околу него една аура на недопирливост? Значи, јас не сум во партиските органи и тела, последниве, откако е дојден Груевски, односно, откако бев исфрлен во времето кога се боревме против бугарофилите, нели, во нашата партија, и од тогаш немам активно членство во партијата, меѓутоа јас сум останал во ВМРО ДПМН. Мислам дека во партијата внатре во моментот нема, меѓутоа надвор од членството се развива. Еве, слушнавте денови дека се формираше еден форум на слободно умни патриоти на Република Македонија, на кое што и јас прочитав таа програма, ги прочитав целите визијата, ќе и пристапам, односно веќе пристапив, и заеднички ќе се обидеме критички да ги елиминираме сите оние аномалии кои што и штетат на партијата, впрочем и на државата. Петровски, во делот публикуваните телефонски разговори меѓу ВМРО и ВМРО, нели? Независно од тоа. Има една доза на, освен интимизација, на критика на ВМРОвските кадри. Дали таа структура, потоа има бранови, цунами, која оди кон членството, кој вика, па чекај, што прават овие од врвот, кога се занимаваат со вакви перфиди и перфидни политички играри, партиски играри? Дали ова прислушување може да дојде до разорување на политичкото па и врвното раководство на ВМР? Може би ќе залади односи меѓу некои од играчите внатре. Меѓутоа, во суштина, сите тие добро се свесни каква е намената на ова што го прави Заев. И мислам дека ќе почекаа да видат кој го нарачал тоа и како излезе у јавноста преку Заев и Верушевски. Значи, вие не можете да очекувате толку голема партија која што е толку време на власт, сите да размислуваат исто. Сигурно е дека имаат различни размислувања. И јас имав различно размислување. Имав и посебна партија, имавме расправи во десницата, па после 2011-та процес на обединување на десницата, кој што резултираше со резултатите минатата година. Идеолошки работите се развиваат многу сериозно и да не речам по учебници. Но нормално, меѓу човечките односи, никој не може да ги контролира. Раслојување нема да има. Фракции. Процесот на 90-ти години во ВМРО нема повеќе да се случи. Ама дали се чувствува одреден степен на реакција на членството во кое вика, чекај, па ние за кого работиме ако тие врвот се богатат, ако така паланечки разговараат во телефонските разговори? Ама и ова е паланечко. Добро, значи, извини. Значи, малку дискусијата е што би било, кога би било. Нема разговор за богатење.
Таму они си прават мовец и се оговарат. Mm-hmm. Не слушнавме ние криминал, 95 милиона евра, тендер и не знам што, mm-hmm. од маса, добре. Намести го тој, донеси го овој. Ова е повеќе воајеризам, кој што веројатно долго време го анализираше заја, бидејќи му требаше 5 месеци да ги одбере тие фамозни разговори и да ни даде разговори за Ахмет и негови болни пријатели и приватни разговори на сите нас и да ни најавува папки. Демек сега ја ако разговарам по-радикално, може ќе ми отворат мојата папка, бидејќи предпоставам дека и јас сум еден од тие што се маркирани да се собираат податоци, бидејќи нели ме има во досијата. Така што има разномислија и предпоставам дека за секогаш ќе ги има, мимо сите овие кризи. Да, меѓутоа ние мораме да причекаме нели да излезат на површина сите оние кои што наводно вели се, така вели се. Значи, откако ќе излезе, сигурно ќе треба да се соочиме и да видиме зошто е тоа така. Дали е вистина, прво да утврдиме? Дали е вистина? Ама ако утврдиме дека е вистина, што понатаму? Па има обвинител. Јас не би сакал на вистина да поддржувам некој кој ако направил такви сериозни кривични дел. Кој кривични дел? Велам, ако се испостави, ако се испостави. Ама да се испостави се... треба. Сигурно... Значи сега имаме ние значи, театар. Велам во тој се. Значи, и од таму видете. Секакво прејудицирање, секакво бранење. Еве гледам некои издруженија се формира, брани некој некого од нешто. Од кого брани? Ама и напаѓање, ама и секакво напаѓање. Ништо не знаеме што се случува. Ама презум... тоа е бомбата на Заев. Јас имам 20.000 папки и јас ќе ги пуштам кога сакам, ќе ви внесам немир меѓу вас. А од каде се не кажува? Зошто не искочи да каже? Ќе мора да го каже, еве, постапка да ги почне. Ќе мора па има постапка. И мора да го по. А затоа велам, значи тој секој излезе. Тој ќе одговара пред закон. Што правиме ако ги фабрикувале они Верушевски и Рената клапа? Ги... Клапата на Бранко Црвенковски. Ама први ќе видиме што ќе го судиме, сигурно. Е, па, значи мораме ние да пристрасни да бидеме. Одлично, па не сме пристрасни ние. Меѓутоа не можеме и да го осудиме ВМРО затоа што Заев ни дал документи, односно транскрипти не се ни документи. Кој го осудува ВМРО? Не зборам за вас. Зборам се ствара една хистерија. Еве збориме дека режим бил на власт и така натака. После 9 месеци од легитимни избори. Добро. Поштувани гледачи, следите Телма, Кекеновски, Бинали, Петровски и натаму во студиото, веројатно ќе превршиме во завршница со две клучни прашања. Дали ни треба меѓународна арбитража и дали се вклучуваат сега поактивно германците во евентуално посредување и предоагењето на Хан? И клучното прашање, што би бил можниот излез на политичкиот компромис околу оваа криза, дали е заменувањето на власта, дали преодна влада и така натаму. Следете ме и натаму со моите гости. Жена задавена со собствената коса, затвореничка загушена со кесе, новинар се удави во кофа. Агресија и насилство во малоетничкиот дом Велес. Може ли законот за пробација да ја намали затворската инфекција? Дали алтернативните притворски и затворски мерки ќе ги растоварат и затворите и казнениот систем? Гледајте код недела 19 часот и 15 минути на телевизија Телма. Дружење, за твоите 100 денари добиваш 300 денари кредит. Активирај со повик на 1450. Джабест, најефтин припејд. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачината со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалуј, Скопје. Книгата секоја чита на свој начин. Претворете својата сметка за електрична енергија во нови раскази. Регистрирајте се на e-фактура и помогнете во создавањето нови книги. Дознајте повеќе за целиот проект на раскази.мк. Евана, секогаш тука за вас. Има работи кои секогаш не собираат на едно место. На едно место каде што за сечи вкус има по нешто. Нешто што не исполнува додека го споделуваме.
нешто што не зближува. За само 599 денари со пакетот Smart. Секогаш заедно, секогаш близу. Suzuki Swift. Забавен, богато опремен со јапонски квалитет. Сега достапен за 9690 евра. И новиот S-Cross со акциска цена од 13990 евра. И гратис зимски гуми. Сите модели имаат 5 години гаранција. Понудата се однесува на ограничени количини. Проверете на mirkat.mk. Suzuki. Way of Life. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Транснет. Миграден фактор. Поштовани гледачи, и Натаму Кикеновски, Билали Филип Петровски, завршуваме на топ тема која би требало да не соочи со фактот каква разврска со или без меѓународни фактори. Сами со исклучивост Заев на власт Груевски заминува или двата го заминуваат, па доаѓа некаква нова солуција. Прво, сосема е сигурно дека Груевски заминува, дали без оглед на тоа дали тој го сака тоа или не. Начинот како е веќе друго прашање. Ако има елементарна, значи рационалност, рационалитет кај него, најверојатно ќе се поднесе оставка и се повлече. Ќе биде многу порелаксиран и политички амбиент, и за неговата партија ќе биде многу покорисна. Мене ме плаши дека му недостасува таа доза на рационалитет или рационалност и можна е да оди до крај. Што значи тоа екстремно? До конфликт? Може би до конфликт. Ево, например, не случайно... До Мајдан? Мајдан, Мајдан. Може би ќе игра во дозиран меѓуетнички конфликт. Нели денеска чувме некоја информација? Јас би се кладал со вас дека нема да има. Нели чувме денеска информација? Да. Наводно косоварите масовно купувале имот во Република Македонија. Што е пораката? А се села, значи 150.000 косовари бегат сите го надвор на запад за екзистенција. 60.000 косовари земале српски пасоши поради екзистенција. Што ќе барат тие во Македонија? Од Македонија бегат, значи од пекол, во пекол што барат луѓе? Од пекол се бегат. Петровски, Билали има Нострадамус варијанта, како нуриди рубиније у проценките дека катаклизма ќе доживееме финансиски и така натаму. Каква е вашата проценка? Повеќе е тоа желба, отколку што е реалност. Што мислите дека нема да дојде до... Да. Да, јас мислам дека гледате, чиста е ситуацијата. За правни не правиме мови, правиме за политички. Чиста е ситуацијата, многу е чиста, затоа што ВМРО има подршката на најголемиот дел на македонските граѓани. Неговите снимки да останува долу. Е, ако де? Па затоа кажувам. Значи, она што вие го поставувате како дилема, дали ќе имаме странска интерференција, обидување да се влезе во играта, тоа е план на Заев. Затоа што он не може да дојде без странците на власт, не сега, за 55 години од сега. Контролираниот конфликт, исто така рецептура на Бранко и на Левицата, ако сакате да вратам на Гостивар 97-2001 Македонија, што се случи и така натака, и најавите на Заев дека ако ги извади документиве, ќе се случи нешто во меѓуетничките односи. Значи, тоа е таа рецептура која што ВМРО не ја користило, или ако ја грешам, ме поправете ме веднаш. Значи, ситуацијата е многу чиста, оваа хистерија брзо ќе се смири. Е, сега, странците веројатно ќе вршат притисок, бидејќи Заев е решен да ја држи Македонија во заложништво. Ама има една, мислам, да се дозовам луксус малце да коментирам. Битна разлика, 2001 година тандемот Груевски и Тачи беа релативно за политичката пракса бизнес, ама би рекол наивни. Би рекол наивни. Или добронамерни, или наивни, како сакате. Тендерската коалиција Ахмет и Груевски апсолутно функционира беспрекорно. И не сум сигурен дека
дека таквата лежаност дека може да дојде до раскин на коалицијата, па Ахмети да се суспендира од одговорноста, дека нема да може би да помине со ова сценарио која би било контролирана нестабилност за која заговара Билали. Значи, останувам на тезата, ајде не го спорам сега тоа тенденска коалиција, бидејќи ќе влеземе у друга расправија. Останувам на теза дека Македонија е стабилна и ќе остане стабилна, за да има повторување на 2001 или некаква слична епизода, треба странски посериозни ангажмани, бидејќи ги имаше во 2001, да не се правиме наивни. Сега ги нема затоа што немаат свој капацитет овде во регионот, имат многу поголем проблем во Украина. Колку инциденти, меѓуетнички инциденти сме имале за овие 8 години? Од Бесе, Бреза, разни инциденти по автобуси, по улици. Значи тоа се било контролирано. Тука во Нерез. Ама од 1991 тоа е традиционално наше. Зборувам овие 5-6 години последниве, секогаш на режимот кога имал режим кој е имал потреба нешто да измаскира, да се дефокусира јавност. Секогаш измислува нешто или иницирал инцидент. Не, ова е инсинуација. Ова е инсинуација, Вилјари. Од ВМРО мислите инсинуација, а имате дела кои ви се реално катастрофа. Кои се тие? Не, кажете ми, ево. Кои се тие инциденти што ги предизвикало ВМРО? Не, ама колку инциденти сме имали? Зошто сега нема? Па тоа е ради ВМРО и дуили. Па веројатно ти инциденти. Тоа е ради суштината на разликите во етникумите. Зошто сега ги немаме? Ама зошто ги немавме порано? Значи, дури и за време на конфликтот, немахме спонтани меѓуетнички судири. Што се случи? Но кршење на еден автор. Веројатно ги дава на тие деца и обично ги избира тие деца кои се малолетни да не ги фатат. Ама мислам дека Билали по периферија одите. Да. Затоа што, например, Дуи од 2001 година со мали исклучоци ги реализира стратешките етнички приоритети на албанците во Македонија. Кои се тие? Паритет во администрација. Тоа пишува во уставот, не е прашање на пишува. Не паритет. Рамковен договор е реализиран. Не, не пишува паритет, пропорционално. Правично застапено. Значително зголемено учество на албанскиот јазик. Сега да не правиме мова. Да, нема тоа. Така што јас се кладам со вас, овде дека етнички суди нема да биде. Ево јас се кладам со вас дека да, дека учеството на Дуи во власта е до крај маргинално. Тоа е партиско прашање, не етничко прашање. Не, етничко. Јас не го делам мислењето и на 20 мои соговорници, од причина што мислам дека работите се отидени предалеку и сега се наоѓаат во една ситуација на клацкалица. Едниот ја покрена постапката пред, нели, пред институциите на системот, други поднесе контратужба. А во меѓувреме, нели, во зависност од силината на детонацијата на овој втор бран, па и трети, четврт натаму, ќе зависи целокупната ситуација. Значи, колку повеќе ќе изнесуваат тешки нели, обвинувања, толку повеќе се ќе биде загрозена самата позиција на Груевски и на раководството на ВМРО ДПМН. Така да мислам дека во една... Загрозена за да се доближат за договор, за политички компромис или загрозена за заминување и смена? Загрозена за заминување и смена, евентуална смена. Меѓутоа, мислам дека тоа тешко ќе оди во една таква ситуација. За да не се предизвика дополнителни тензии, мислам дека веќе од утре натаму ние ќе имаме, нели, имаме веќе најава на голем број на странски представници, кои што, впрочем, и сега мислам дека разговараат и со едниот и со другиот, за да не одат до крај, за да можат на некој начин. И мислам дека се после месец до месец и пол ќе се случи со завршување, со формирање на експертска влада. И тоа експертска влада не за месец дена, туку мислам дека малку подолго, за 5 до 6 месеци, она што ни се случуваше во Бугарија, во меѓувреме да се расшифрат, нели, избирачкиот список, да се види колкава е бројката на вкупен број на гласачи во Република Македонија, а до тогаш во ВМРО да помане доколку има сериозни обвинувања, претпоставувам дека можно е да има турбуленции, меѓутоа турбуленции во смисла не да се растои партијата, туку на некој начин да влезе појака во таа борба во тие наредни избори кои што би требало да дојдат. Ако политички добро го следам Груевски, мислам дека погрешна перцепција правиме за неговиот стил на владење. Тврдокорене и бескомпромисен во тој план, ако не му се извадат документи директни за евентуално... Јас говорам за во зависност од тежината на Петровски. Впрочем, за таа тврдокорност, видовме до каде отиде тврдокорноста, нели, со повлекувањето на овие три.
Тоа не е само обичен политички нели потек кој што еве да направам чекор назад за да направам три чекори. Каква калкулација? Каква би била завршница? Каква би била можната разврска на оваа ситуација? Едно е крстат како државотворна, другиот е крстат како политичка криза. Та наметната политичка криза, меѓутоа има процес кој што ги отвара нели картите. Поднесени се обвиненија и сакаме да видиме зашто станува збор, од каде дојдоа документите, кој ги дал на рачките, дали инволвирана странска држава. Просто. А не знам зошто генерализација се прави за странска интервенција, односно нели викање на олеснувачи како во 2001. Па коалициониот партнер ДУИ денеска со соопштение. Ако ДПА, ДУИ може си има некој политички ДПА исто жел... така. Е, шо се? И значи, заради тоа треба, политички... па, заради тоа треба да дојат странците. Па странците се веќе тука, Филип. Јасно е, меѓутоа... Кога се веќе странците? Меѓутоа, прашање до кога они ке ние кројат судбината, така? И мене ми е жал, ние не створивме политичари со авторитет и интегритет, кои што можат да седнат и ферски да договорат тоа што ќе го договорат, да го испочитуваат. Чувете се, тезата за крај, да видам кај би мали шо има напишано што не сум го прашал. Не, во однос на тоа. Ке национална основа дека не е прашан. Нека мене не му поминува. Лично мислам дека тоа што како ќе има завршница на ова веројатно е општо познато дека нашите институции не функционираат врз основа на закон, туку врз основа на лични убедувања, не би рекол ни партиски убедувања, ни партиски ставови, значи лични ставови на 20 или 30 луѓе. И тоа цел свет го знае и меѓународната заедница го знае. Тие веројатно ќе дојдат тука, иако делумно се, меѓутоа ќе се интензивира во најредниот период и најверојатно ќе се заврши мониторингот или медијацијата. И медијацијата ја мислам дека конечно, оти ситуацијата ќе можно и да излезе од контрола. Многу зависи што ќе уфрлат на површина сега представниците на опозицијата, а јас информации колку има, значи тие воопшто не се добри и значи гарнитурата, постојната гарнитура не може да го издржи тоа што ќе излезе на површина и ќе бара таа самата ќе бара некакво решение, компромис индиректно, без оглед на тоа како ги квалификува во моментот тие појави. Прашањето кое гостам за крај, а ми е индицирано од оној разговор што го снимив со еден од може би во овој момент најкреативните личности во македонци во светот, тоа е доктор Крсте Роджевски. Тоа е инаку психијатар и психофармаколог, но многу попознат како композитор, вокалист на Добалчак и Сенки, на Попов и на Манчевски. Со него разговарав преку 40 минути во македонската опера, каде што утре се изведува еден филхармоничен настап, концерт со триото на Дуке, Лимановски и Роджевски. Погледајте го само дел од разговорот кој допира една тема која е на границата меѓу психоза на духот во Македонија и какво лидерство може би ни треба. Крсте Роджевски за Телма. Нема тајни во ова мала среќа. Што на Македонија би препорачила како лекарство за смирување на емоциите, на страстите кои се во вишок? Тоа е... На политички план, на економски план и така натаму. Па, во Америка, во американската психијатрија има правило и секаде тоа треба да се почитува, не треба да даваш дијагноза за пациент што не си го видел и кој не е дошол на консултација. Така да тоа секој биде некоја генерализирана терапија или дијагноза, што колку сум паметен сега јас да ви кажам нешто, така да мислам дека не треба повеќе психотерапија него медикаменти. Je ne suis pas une jeune fille comme il faut. Je le reconnais. Дали знаеме да одмолчиме? Или гласоста која ја чувствувате е вибрација која ни создава урбан, животен стрес и така натаму? Интересно. Тоа начинот на кој разговараме или дебатираме во Македонија е
агресивен и гласен, а гласноста е секогаш, 100% секогаш, знак на слабост. Во првите дебати, кога почнаа да се прават во Кембридж и Оксфорд во Англија, моментално и во Америка, има дебата клубови, првиот што ќе го повише гласот, ја веќе ја губи дебатата. А кај нас тој што го повишува гласот, едноставно има право да каже нешто. Еден бакнеш, песни рој. Како би се регрутирал од една таква дебатна заедница лидер? Како би го профилирале? Како психолошки статус, како карактерен импулс и така натаму? Човек со голема интроспекција, што нема проблеми со тишина, со емпатија и пристапен. Тие ми се четири асоциации први што ми доаѓаат. На некој начин, јас живеам во Америка долги години, знам дека кога времето кога беше Клинтон и кога беше Буш председател, знам како луѓето реагираа на Клинтон. Со бил со него во соба, во иста просторија. Знам која е таа енергија кога таков лик ќе влезе. Тоа нема врска каде си бил школуван и колку си моќен. Едноставно таа пристапност, таа моќ да се на флексибилност на размислување. На крај сме од денешната топ тема, ако ве исклучам од амбициите да бидете лидери, кој би можел, каква личност ни недостига, која би можела ова антагонизирана атмосфера да ја воведе во нормални, во нормален колосек на диалог и на разрешување на кризата? Би дали? Тоа е многу комплексно прашање, значи не зависи само една од една личност. Значи, важно да се има идеал за нешто и да се формира група и стратегија. Значи, да се смени комплетно инфраструктура, убедувањето на луѓето, свеста кај луѓето, но за да се направи тоа, значи, треба тоа што беше кажано, да ги немаме тие луѓе на кои им е потребна психоанализата. А такви луѓе се тие кои на кои, колку и да имат пари, значи, никогаш не им се доста. Значи, тоа е прашање на анализа на психиката. Државник за да се биде, или лице кој резонира државнички, е лице кој не работи за наредните избори, туку за наредните генерации. За жал, се уште ние немаме и не сме имале државник. Ќе видиме понатаму дали ќе ни се случи. Петровски? У контекст на политичките партии, така? Мислам да се спуштиме у реалната македонска политичка слика и миле. ВМРО има наредниот месец конгрес и секогаш има после изборите конгрес и избира лидер на партија. У суштина, ако збориме у теорија, тој што ги губи изборите, го напушта кормилото, или го спомнавме Камерун, Британија, Франција и така натака. Заев тоа не го направи. А ВМРО ги доби изборите, така што не гледам дека ќе има некаков дисконтинуитет во она што го имаме како движење у партијата. Јас својот став како треба да биде лидер на една држава, го кажав на конвенцијата каде што кажав дека треба да биде легалист, легитимист. Прво и основно, човек кој што ќе го почитува уставот и законите на оваа држава и ќе бара од другите да ги почитуваат, кој што сите граѓани ќе ги гледа како рамноправни, кој што ќе биде едноставно пристапен, човек кој што може со секого да разговара, на секое ниво да се спушти, едноставно човек кој што ќе биде, ќе умее да ги разбере сите проблеми на секој обичен граѓанин во оваа држава. Поштовани гледачи, ги следевте размислувањата, па на моменти и полемичниот дух на Петровски, Билали и Кикеновски. Утре во истово време се враќа темата за скандалот или случајот Тамара со Боби Христов. Пријатен вечер.